Од понеделник, кога ќе почне да се дели априлската плата за судиите, почнува да важи препораката на Сдруженијето на суди за 20% минимална донација од судиска плата во фондовите за борба против COVID-19. Сдруженијето на суди им препорача на своите представници во судовите да ги собираат и скенираат уплатниците со кои ќе се знае кој судија колку уплатил, потврди за Телма представник на Управниот одбор во Сдруженијето. Сите скенирани уплатници потоа ќе бидат испратени во седиштото во Скопје и таму ќе се пресмета колку е висока нивната солидарност. Судиите беа под најголема критика откако уставниот судија замрзна уредбата за минимална плата на државните функционери, директорите и судиите за април и мај, а парите над минималецот од 14.500 денари да се пренаменат за борбата со новиот вирус. Ден по одлуката да се отвори постапка за уредбата, во Уставниот суд, Сдруженијето, која ја оспори уредбата, донесе одлука и повика сите суди да уплатат минимум 20% од платите од над 1000 евра како донација. Оспорените уредби до сега не се стигнати до владата, која како нивен автор треба да испрати одговор до Уставниот суд пред конечната одлука. Од Уставниот суд за Телма тврда дека ден по носењето, тие се испратени до владата. А генералниот секретар на владата Драги Рашковски ни тврди дека одлуките се уште не се стигнати. И додека на Илинденска се чека поштарот, сите над 2000 функционери, суди и обвинители опфатени со уредбата, ќе ја добијат целата плата за април и со тоа половина од уредбата веќе нема да има никаква цел. Доколку конечна одлука не се донесе ни до почетокот на јуни, тогаш нема уредбата да има никакво значење, бидејќи ќе биде поделена и втората функционерска плата за мај, од каде требаше да капнат неколку милиони евра за солидарниот анти-COVID-19 фонд. Дел од функционерите на владеачката СДСМ најавија дека ќе донираат, имаше и партиски препораки и од СДСМ и од ДУИ за такви донации. Судиите пак соочени со критики во јавноста ќе го амортизираат ударот со 20% од платата. Дел од судиите со кои Телма разговараше тврда дека не очекувале таков зафат со уредбата, бидејќи лани се договарале со државата да не ја тужат за неисплатени надоместоци и да добијат по 150.000 денари или околу 2.500 евра, наместо скратените надоместоци од над 15.000 евра за повеќе години. На тој начин и заштедиле на државата околу 8 милиони евра, а за возврат требало да биде донесен и закон со повисоки коефициенти за судиските плати во кои ќе бидат вградени и надоместоците. Но законот ниту бил подготвен, ниту е донесен пред распуштањето на собранието.